Да, 1 декември е Светскиот ден за борба против сидата, нели, ние се собравме како платформа неколку организации, 16 поточно, за да го одбележиме, нели, овој ден. За жал го одбележуваме со еден протестен марш токму, нели, под мотото дека, нели, протестираме против одлуката на владата во овој случај за намалување на буџетот за ХИВ и направивме еден марш од Министерството за здравство и завршуваме тука на плоштадот Македонија, каде символично направивме еден, да речем, перформанс кој што треба да асоцира на сочувство со сите оние кои што досега го изгубија животот токму заради, нели, болести поврзани со сидата, но и за сите оние следни. Жалиме, но претпоставуваме дека и бројот ќе биде и многу поголем од очекуваниот токму заради ваквата штетна одлука. Уште еднаш ја користиме приликата да апелираме до сите политички партии, до сите идни донесувачи на одлуки, да ги поддржат и финансираат превентивните програми за ХИВ и програмите за поддршка на лицата кои што живеат со ХИВ, бидејќи со прекинување на финансирањето на овие програми се оставаат над 15.000 припадници на маргинални категории на луѓе и нивни семејства да останат без сервисите кои им се неопходни и кои значат живот за нив. Апелираме да не бидат залудно потрошени финансиските средства за повеќе од 12 години финансирање, меѓународната поддршка која што ја добивавме за овие програми и заради тоа апелираме за да спречиме ХИВ епидемија во Македонија, да се поддржат овие програми и да останеме земја со ниска стапка на ХИВ. Благодарам. Благодариме, Цивил.